Почитувани, младите прилепчани во огромен број го напуштаат градот херои. Градот на младите револуционери се претвара во град на младите иселеници. Младите, разочарани и излажани од власта на ВМРО-ДПМНЕ, без услови за вработување и егзистенција, си ги пакуваат коферите и бегаат од Прилеп и Македонија. Денес, најмладите и најспособните масовно заминуваат на гурбет во странските земји, исто како печалбарите во некои давнешни времиња. Сакајќи да ја скрие сопствената неспособност, ВМРО-ДПМНЕ грчевито манипулира со бројките на иселените млади. Но сепак, меѓународните институции даваат застрашувачки податоци. Над 230.000 иселени од Македонија, од кои најмногу млади, според Евростат. Со 53,7% невработени млади, Македонија е на врвот на светската листа за младинска невработеност. Според последните истражувања, над 40% од младите, или речиси секој втор, својата иднина ја гледа надвор од државата. Ова ли се делата на ВМРО-ДПМНЕ? Ваков ли е изборот? Македонија без млади и иднина? Почитувани, сонот на младите и високообразовани кадри не е да работат на брод или како келнери во странство. Нивниот сон не е да бидат евтина работна рака во Запад. Нивниот сон е да бидат платени инженери, доктори, економисти, правници овде, во Прилеп, во Македонија. Идната влада на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се обврза да биде партнер на младите во решавањето на нивните проблеми. Отварањето на нови работни места и создавањето услови за професионален ангажман на младите е врвниот приоритет во нашата програма. Затоа на младите прилепчани им порачуваме: изберете СДСМ, изберете иднина, а не дестинација. Ви благодарам.